Оној кој сака да ги потцени Албанците во Македонија, гледам, мејнстрим медиумите постојано се обидуваат да го потценат бројот на Албанците, значењето на Албанците. Значи, Албанците пред 15 години не беа за потценување во Македонија, а не сега со Косово, независна држава, со Албанија, членка на НАТО, и со демографскиот пораст на Албанците внатре во Македонија. Ние, секаков експеримент кој сакаме да го правиме без прашање на Албанците, ние ризикуваме да ја распаднеме Македонија за 24 сата. Тоа ако не го разбирам. Меѓутоа, сакам да додадам уште еден фактор. Добро. Не е само Албанците, не се само прашање на Албанците. Во прашање сме ние. Ние мораме да сватиме дека оваа затвореност која сега ние имаме, ние практично сега се наоѓаме како комплетно изолирана држава. Ние немаме процес, ни кон НАТО, ни кон Европската Унија. Ние сами за себе егзистираме сега и се фалиме колку сме добри. Погледнете ги реалните процеси во Македонија. Не ни требаат Албанците на нас. Ние сега сме во ситуација, ја не знам како ќе се развива оваа криза сега. Меѓутоа, ние ако продолжиме вака да живееме во овој затворен свет, ние сами ќе се изедеме меѓу себе. Македонци со македонци ќе се изедеме, Албанци со албанци, па на крајот можеби македонци со албанци ќе се грабнеме. Која малку ми